Професорот доктор Кирил Христовски од Државниот универзитет во Аризона одржа предавање на Универзитетот Гоце Делчев на тема влијанието на климатските промени врз водените ресурси во Република Македонија. Предавањето се однесува на водите во Република Македонија, односно што се случува и што ќе се случува со водите во Република Македонија. Интересно е тоа што самото предавање се базира на соработка помеѓу членови на вашиот универзитет и нашиот универзитет и веќе имаме еден труд прифатено, значи во тек на публикување еднаќин научниот труд и имаме веќе втор труд во припрема со слична тема, така да мислам дека е интересно да се слушне, бидејќи работите што ги отпочнавме ќе водат во многу поинтересни насоки, кои што мислам дека се од голема значеност за државата, за Република Македонија. Собрани се податоци од вашите колеги со наша помош и направени се детални анализи да видиме што се случувало од 1961 година со водите во Република Македонија, со температурите во Република Македонија, значи тоа не се моделирани параметри, туку емпириски мерења се направени и е направена анализа. И таа анализа ни укажува на некои трендови што се малку повеќе загрижувачки за Република Македонија во однос на зголемувањето на температурите и намалувањето на водените ресурси во Македонија. Во исто време, самата анализа ни укажува дека зголемена е веројатноста од поплави, што веќе го гледаме тоа, намалување на вкупната количина на врнежи и протоци во реките. Соработката меѓу УГД и Државниот универзитет во Аризона е започната од минатата година и според најавите на професорот ќе трае и понатаму. Минатата година добив покана од деканот Пачемска Атанасова да го посетам универзитетот и благодарение на тие средношколски врски што ги имам со нејзе, дојдов на вашиот универзитет, одржав едно предавање и се отворија некои нови насоки за соработка и како резултат на тие идеи подпишавме договор помеѓу УГД и Arizona State University за соработка на повеќе полиња. Значи постои меморандум за разбирање помеѓу двата универзитети. Врз база на тој меморандум за разбирање и соработка, денеска сум гостин на вашиот универзитет, да одржам едно предавање, да се видам со колегите и понатаму да отвориме нови патишта за соработка. Професорот Христовски предавањето го одржа во свечената сала на Земјоделскиот факултет. Минато годишното предавање на професорот беше на различна тема, но исто така имаше голем интерес.